Почитувани гледачи, во вчерашната изјава на штипскиот градоначалник Иван Јорданов, пренесена од ТВ Стар, засегнат останал бившиот ВД градоначалник Јане Миланов. Согласно законот и ставот на телевизијата за непристрасност и објективност, реакцијата емитуваме во целост. Во манер на митот дека нападот е најдобра одбрана, десетици вработени во општина Штип добиле усмен налог да копаат по архива и по секоја цена да извадат нешто од, замислете, период од неполни 4 месеци колку што бев ВД градоначалник. И тоа со една единствена цел – градоначалникот Иван Јорданов да го прикрие и забошоти скандалот со дивоградбата на нивен високо позициониран општински функционер. Пријатели, тоа не се прави така. Во тотално безуспешен обид да направите спин, само дополнително го актуализиравте скандалот кој ја деновиве ја тресе општината. Наместо до крај доблесно да си ја завршевте работата која навидум добро ја почнавте со отстранување на бесправно инсталиран објект и поведување постапка, самите му додадовте на скандалот уште една епизода. Без да се впуштам во било каква полемика, би се задржал исклучиво на она што се непобитни факти во ситуацијава која е тема на документарниот филм од вчера, во кој главен и единствен актер беше актуелниот градоначалник, ако ги иземеме неколкуте статисти позади него. Ке почнам од неселективноста која 2 дена ја зборува. Прво, по кој критериум градоначалникот ги одбра неколкуте објекти, локации за снимање, имајќи предвид дека на подрачјето на општина Штип веројатно има околу 16.000 дивоградби изградени во различни периоди, во мандати на различни градоначалници. И како после цела година мандат, Јорданов дури вчера го здогледа објектот кој е на само неколку метри од општинската зграда. Од тука, околу неселективноста, градоначалникот не ни остави простор за демант. Се демантираше сам. Второ, за делот каде го спомнува моето име, невешто обидувајќи се преку мене да ја инволвира општинската организација на чие чело сум во моментов, само би кажал дека во периодот додека бев ВД градоначалник, согласно моите надлежности во низата документи, одобрение и слично, го имам подпишано споменатото одобрение за реконструкција на објектот кој беше предмет на барање за реконструкција. Прашањето до градоначалникот Јорданов е што е тука спорно и каде има елементи на злоупотреба. Трето, дали Јорданов сака да каже дека неколку спратните објекти кои ги снимаше никнале за период од неполни 4 месеци додека јас бев градоначалник? Во овој дел, освен темата, ја имате промашено и адресата за обраќање. Четврто, ако некој треба да постапува по однос на евентуално прекршување на добиеното одобрение, тоа е токму градоначалникот кој се слика пред објектите кои се уште во градба, што сосема добро се гледа на снимките, бидејќи се уште стојат градежни скелиња на дел од истите. Па, повели градоначалниче, наместо да се сликаш, постапи согласно своите ингеренции и надлежности, како што експресно постапивте во случајот за кој ние ја алармиравме јавноста. И тоа во напор, целиот скандал да стивне што побрзо. Не ни оставивте простор на странката да го искористи своето право на жалба до второстепена комисија. До онаа комисија по која фрлавте дрви и камења, наместо причините за негативните решенија од истата да ги барате во пропустите на решенијата кои ги добивавте на подпис од своите инспекцијски служби. И последно, но не и најмалку важно, злоупотребата направена од лице носител на едно од највисоките јавни општински функции не може во никој случај да се прикрие, а уште помалку да се оправда со повикување на тоа дека евентуално такво нешто претходно направил и некој друг. Доколку повеќе што станува збор за лице именувано од самиот градоначалник на највисока позиција, втор човек во општината. Во манерот на спортскиот речник, целата вчерашна фарса на крај излезе само еден лажен цепелин. Јас сепак останувам поборник за ферплей, дури и во така наречениот политички ринг. Стои в реакцијата од Јане Миланов, поранешен ВД градоначалник на Штип.